Darko! Вашата компанија помага со обезбедување води и храна, колку што може да сватам? Лекови, храна, гориво за акцијата што ја спроводи цела Молешевија. Лекови, делови, луѓе, храна, се што можеме да им помогнеме, цела Малешевија мобилизира, бидејќи малешевските дробови отидува. Така, секој треба да жали сега. Еве, гледате, на кое место сум и што доживувам, нема зборови. Многу сум зборувал, многу сум, ова не е описливо, да знаете. Тоа, секој треба да жали, бидејќи најбојот предел во Балканот оди за секој пат. И треба сите да дадеме се што можеме, гледате колку луѓе се дават од себе, али тоа е. Природа е со пожар тешко. Многу места се зафатени, многу простори од 600 хектари. Колку да се потенцијали, колку да се вклучуваат, не знаете, овдека видите, овдека се гасне, на другата страна се активира. Сега се извирам на вашите центри гледачи, ама толку сум так трогнат од ситуацијата да нема зборови, нема како да се опишам. Не можеш легна доле, знаеш ова, не седиш. Тука вика на 50 метра, но на 500 метра горе. Е, дека се каде се. Нема тука чиз ваздух. Искате да лесно рот да попитате. Да. Од Сабајле уште од 5 сат. Каква е ситуацијата моментално на терен? Ситуација е два и глава жива извадиме. Те со колегата, ако не беше последната цистерна, на Бранико се качиме и извлечеме се, префрлива огина према. Од каде ги полните цистерните? Има ли близо? Шо знам, тука од Пехчево негде ги пунат. Не знам, не сме тука ние. Има ли доволен број, еве, според вас, пожарни? Има доволен број, ама и големи размери на пожаре. Тоа е страшна работа. Вашето име? Александар Неделков, од Серта Штип. Тука да сме, околу луѓето да бидеме. Колку што можеме да помогнеме во оваа ситуација? Значи, прво, боците со кислород, гледате дека еве, потреба од кислород, кога искочат од шумата малце да се освежат. Колку можеме вода, евентуално ако некоја изгореница има да помогнеме и не дај Боже нешто по-озбилно ако биде, да транспортираме према најблиските центри. Вашето име? Доктор Руменка Станоевска. Хвала.
Вие сте од Центар за здраве Ном Пехче. Слушайте сега. Како сте поколи ви десното нагоре, патрушо? А? Кога ще може да стане ясно, например, дали ще изгасне това пожар скоро? Е, това не мога да ти го кажа. Господ знае. Само горни знае кога това може да стане. Да изтури сега, да му текне, да върти облаците. Е, само да завърне и за два сече се стабилизира. Как се казваш? Горан. А ти? Благой. Йолан. Добре, мерси. Са, бити ви беа тука, тели. Шо, че не снимаш, шо? Шо, като не сме ничо завършили работа. Кой? Тука не може нагоре, ойте, горе. Они излазия догоре. Ай, вие идете. Не, не, они излазия най-вече. А не, шо прошири се горе на това. Има ли достъп ли за пожарникарски возила там? Треба сгоре от Кайнегрел. Иначе от тука не може. Горе над шумата може да се пресече, горе е гол. Иначе от тука не. Само така. Кислород, дечки. Тука се вали. Забелем и преправим огоре. За дека. Не може горе да соди. Има вода. Горе не може да соди. Нема одење више. Може, одење може само од Кайнегрело горе да се сече над шумата. Одење веќе нема, само евакуација на населението и копање ровови околу селата колку е можно да се спасе. Пожарот е испуштен од контрола веќе. За кои села станува збор, Умлена и Робово? Не, Црник, Негрево. За цела Пехче. Добро, умрат, чеплико, се. А
Кой си били горе? 300 метра горе само. 300-400 метра и там вече припърли пата на тази страна. Това знае, тук е все гасто. Кой пътища се не проводи? И ризите? Тие са шумски пътища, планински само. Има ли там обекти, фарми? Не, тук не има. Тук имаше фарма, али това е стара фарма. Мисля дека че изгори на сигурно. На времето.